лесбейките, гей мъжите, бисексуалците и трансродовите луѓе се дел од нашето општество. Како не ти е страм? Отвратни! Не знаат ли од дома? Болни! Грозоти! Насна! Друго е ненормално! Срамот! Пискири! Мрсте! Отце! Срамот! За жал, тие се уште се постоја на мета на насилство и не живеат слободно. Сексуалната ориентација и родовиот идентитет не смеат да бидат повод за дискриминација, говор на омраза и насилство. Градиме општество без предрасуди, со еднакви можности за сите.